е четврта година поред како нашиот моден магазин fashionel.mt ги доделува стилските награди, односно наградите за најстилски маж и најстилска жена, што впрочем ни преминува и во некоја фина, убава традиција и дружба. Оваа година, на мое големо задоволство, тоа се луѓе од модната сфера, значи сферата во која што и ние работиме како портал и нашите содржини всушност се најблиски до модата. И ќе кажам дека мислам дека го имаме вистинскиот избор за најстилски личности за 2017 година. Тоа се нашата позната модна новинарка Снежана Богдановска Сани и нашиот Алек Наумовски од модната агенција Модел Сити. Ние како моден магазин претендираме да потенцираме индивидуалноста, значи различноста кај луѓето, која што на некој начин се изразува и преку нивниот стил. Значи стилот апсолутно не значи само облека, стилот е начин на живот, а мислам дека Алек и Сани се вистински пример, особено за младите луѓе, за тоа што значи да се биде доследен на своите лични принципи, на својот личен стил, и токму затоа они се вистинските личности за наш избор за најстилски личности за оваа година. Јас сум навистина почестена, пред се, заради тоа што, ете, баш еден моден портал кој што сериозно се наметна на македонската модна сцена во Македонија, кој што сериозно зборува за модата и ги насочува, нели, своите читатели упатно. И ете така да умее да ме препознае, да речеме, затоа што јас сум веќе 30 и нешто години во модата, буквално, нели, сите знаат од модел па до она што е, еве, веќе и нешто преку моден новинар па до некој кој што сериозно сака веќе во иднина се занимава со она што е моден стајлинг, нели, на терен. Да, ете, го препознае некој стил кој што, да речеме, не е препознатлив за широките маси, мислам. Појава која што мене, барем, и низ целото мое искуство се покажала дека не е препознатлива. Токму заради тоа што е посебна, не е мејнстрим, не е она што на прва се гледа. Така да, навистина ми е не само чест, туку и гордост што некој умел тоа да го препознае. На мене ми е особено огромна чест и задоволство еден таков, нели, Fashionel сајт да ми додели таква награда. Многу се израдував, бидејќи не се случува многу често, нели, да ти даваат некакви признанија. Поготово кога ќе се свртиш наназад цел оној труд што си го имал и све, на крај некој, еве, нели, ти го признал конечно. Така да чувството е навистина убаво, преубаво. Мислам, баш како што треба, да. Има што луѓе може да ја препознаат, да ја негуваат низ годините и да останат доследни на себе си, такви какви што се, со тоа што верувам дека секој друг би ги препознал и би аплаудирал на таквата индивидуалност.